Тоа го кажав минатата седница, сакам да остане како забележано како дел од извештајот. Ќе прочитам за да биде снимено, за да биде ставено во седницата, бидејќи во записникот и во извештајот, бидејќи мој предлог. За прв пат од осамостувањето и воведувањето на повеќе партискиот систем во Република Македонија, забележан е обидот за избор на манипулација со гласачите преку презентирање на нереспектабилно истражување на јавното мислење, а со цел да се обезбеди избор на победа на опозицијата, поддржана од два национални радиодифузери, телевизија Телма и телевизија 24 Вести. Со оглед на тоа дека нема за дискусија, ама сега ве молам, че кој ќе дискутираме, ве прашав, има за дискусија, нема дискусија. Постојано, Столе, вие и Селедин се будете постојано. Затоа ве запрашав, дали имате за дискусија, вие викате сите немаме. Сега и после ќе се јавивте така. Ма не, јас ставам тука да дадам предлог. Добар, дискусија имавте се. Па не, нема дискусија, само го прочитав за да се сними во материјалот, затоа не дискутирав ништо, ниту коментирав, ниту ништо. Две реченици генерално. Да, сакав, да. Мислам, бидејќи се ги поделивме анализите во две групи на медиумите, националниот сервис и комерцијалните сега. Сакав да кажам, бидејќи недејдов збор за комерцијалните, стои истата забелешка поради квалитативната оценка на содржините на овие материјали што ги имаме. Сметам дека пак нема да го поддржиме овој материјал кој е предвиден за оценка на овој материјали што ги имаме. Го поддржувам идејата и размислувањата дека се многу професионални, дека се многу сериозно направени со сите елементи на математика, на бројки и сето тоа, али и од меѓународните документи не обврзуваат нас како Совет за радиодифузија да имаме една квалитативна анализа која сметам дека не е содржана во ова. Поради тоа сметам дека, сакам да кажам, и за комерцијалните исто вреди истата оценка, уште повеќе истакната во поглед на јавниот сервис. Добре.